Драган Павлович Латас и неговите бранители се противат на делот предлог листата на специјалното јавно обвинителство, на кој што се наведени сите разговори за кои проценува дека може да бидат искористени како доказ во предметот наречен Требник, а кој освен за споменатиот се однесува и на неговите браќа Срджан и Звезда. За адвокатките на Латас спорни се 4 телефонски разговори и тие барат од судијката Марија Клетичка Марковска да исслуши јавноста, доколку биде одлучено да се прислушуваат овие разговори. Но дали такво нешто ќе се случи, ќе се знае веќе на следното продолжение, кое е закажано за 4-ти следен месец. Судењето за предметот Требник започна со давање на воведен збор на поднесителот на обвинителниот акт, но и на одбраната на тројцата браќа Павлович. Тргнувајќи од содржината на незаконски прислушуваните разговори јавно необјавени помеѓу обвинителите, како и помеѓу обвинителот Драган Павловиќ Латас и дел од сведоците, се дојде до сознание дека сега обвинителите во текот на 2011 година започнале со градба на објекти за домување во Зеленикова пред да добијат одобрение за градење од надлежен орган. Ќе докажеме дека обвинителите Драган и Срѓан Павловиќ започнале со градбата на објектите во јули 2011 година, а обвинителот Звездан Павловиќ во ноември 2011 година. Во тој период, ниту еден од обвинителите немало одобрение за градење издадено од надлежен орган, а потоа тројцата на 12 декември 2012 година до Обштината Зеленикова поднеле барање за издавање одобрение за градење за изградба на викенд куќе. Во барањата и приложената документација го прикриле фактот дека градбата на објектите веќе била започната уште предходната 2011 година и дека била во напредната фаза. Обвинителката Јосифовска рече дека одобренијата за градба на тројцата обвинети били издадени на 24 јануари 2013 година, а само еден ден порано било обезбедени сателитски снимки и мапи од базата на податоци на Google Earth, каде се гледа три поголеми градежни објекта, а на два од нив веќе имало и покривна конструкција. СЈО потврди дека стамбениот објект на Драган Павловиќ Латаст е изградил со површина од 317 метри квадратни, а дека големината на објекти на новите браќа се со површина од 130, односно 104 метри квадратни. Браќата Павловиќ рекоа дека не се чувствуваат виновни за делото за кое што се товарат, а нивната адвокатка Светлана Савиќ смета дека овој судски процес е иницииран од големиот притисок кој што го извршила јавноста кон СЈО. Адвокатката Савиќ рече дека овој предмет нема бесправно градење и дека таа во натамошниот текот постапката ќе го докаже тоа свое тврдење. Драган Павловиќ Латас и неговите двајца браќа се товарат за бесправно градење.